тетовирањето е еден вид на мода. Едноставно се изразуваш себе си преку својата кожа. Може еден ден нема да биде тоа во мода. Јас сум сосем окей со тоа. Интересна информација е дека светот го вртат и нашите тату артисти кои што често тетовираат и надвор од Скопје, па често и тие трендови за што е ново и што е иднина ги носат назад. Таква е мојата денешна соговорничка, девојка, женска и мајка која што се занимава со тетовирање. Не дека е тоа реткост, меѓутоа за мене е навистина интересно и како го развива бизнисот, собствениот семеен бизнис во овој дел. Велам здраво за Ирина Ина Немлес. Како Здраво. си? Супер. Ти благодарам што ме покани на овој подкаст. Ти благодарам што прифати да бидеш моја соговорничка денеска. Што го врти светот според тебе еден збор што прво ќе ти падне на ум? Љубовта. Добро, може. Тоа е одговор кој што од различни страни прво им текнува на луѓето и веројатно е така што нели често ни доаѓа првото нешто дека е љубовта. Ќе ти пустам неколку кратки прашања со избор, одбери само еден од двата одговори. Мали тетоважи или слив тетоважи? Слив. Добро. Своја тату студија или работа во европски тату студија? Секогаш своја тату студија. Добро. Миконос или Дортмунд? Каде би живеела? И работала. Миконос. Добро. Интересен избор. Добро. Не знам, Миконос цела година би живеела во Миконос? Па... Не знам. Зошто да не? Не знам како е цела сигурно година. би било подобро вон сезона да одмараш на остров. Има логика. Ако не е преладно, не знам. Да. Тоа ќе кажат мештаните, ама може да се проба. Да. Кажи ми, често јас се прашувам што од каков бекграунд треба да има тој што ќе се бави со тетоважа. Што си студирала пред да почнеш, што си работела пред да почнеш да тетовираш? Јас уште од многу мала мислам дека уште пред да се запишам во средно уметничко, мислев дека сакам да тетовирам. И некако од самиот почеток кога решив да се насочам толку рано кон некоја струка наместо да одам во гимназија, секогаш имав едно мало гласче во позадината што ми даваше што некој план имав од самиот почеток кога се запишав во уметничко, мислев дека треба да научам да цртам и после би можела еве да научам да тетовирам. Потоа имам завршено факултет на архитектура. Со тоа очигледно не се занимаваш? Со тоа да, не се занимавам. Меѓутоа тоа беше некако како втора опција затоа што не сакав да одам на академија. И не сакам искрено што го завршив тој факултет затоа што пак многу ме научи на многу убави life skills, би рекла. Интересно е, јас каде и да сретнам архитекти се многу успешни во најразлични полиња, без разлика дали се одлучиле да продолжат со архитектура. Сестра ми е архитект, не работи баш класична архитектура, работи многу други работи, повеќе поврзани, да кажеме, со IT, со телекомуникации. Други блиски ми завршиле архитектура, се бават со видеомонтажа, во било која креативна индустрија, маркетинг се често успешни архитекти, така што било која индустрија некако влежи. Мислам дека е факултет кој ги вежба луѓето на креативност. Нели пред да почне емисија зборев дека креативноста е всушност резилиенс, како се вика на Отпорност, да, на стравот да сгрешиш нешто. Затоа што пример еве главниот предмет на архитектура нас не беше студија. Тоа е би рекла креативниот предмет каде што ти треба да создадеш според одредена задача некој објект. Сега тој објект доаѓа како производ од многу пробувања. И јас имам видено разлика на размислување
од луѓе кои јас и уште неколку кои беа на креативни средни школи, од оние што доаѓаат гимназија. Тие секогаш им беше страв да сгрешат на почетокот. Сакаат прва да направат добар објект, меѓутоа кога ќе одиш на консултација кај професорот и тој ќе ти смени нешто, го гледа тоа како неуспех. Меѓутоа многу е важно тоа да се види како процес, дека создаваш нешто и дека мора да пробаш некогаш 2 пати, некогаш 100 пати, за да дојдеш до некој конечен одговор на задачата. Така што мислам дека самиот начин на размислување потоа подкренува развој во различни креативни други сфери. Не мора да е само архитектура. Па веројатно и многу се работи во тим, многу се работи Тоа на да, реални проекти, на реални проблеми да се решат и од друга страна креативноста, дефинитивно и креативното размислување треба да влезе во секое образование ако ние сакаме лесно да се приспособуваме на новото време што доаѓа, на кое што многу брзо се менува и да наоѓаме решенија, така што супер дека ете имаме таков пример меѓу факултетите. Не мора значи да станете архитект, меѓутоа интересна. Да, најчесто пример кога децата ги учиме на животни способности на почетокот, нели, да учат да пишуваат, да учат да цртаат, потоа учат некој инструмент, учат некој спорт и нели викаме за едно дете дека има талент доколку има аспирации кон одредено тие skills, да речем. Секогаш го учиме знаеот од тоа знаење, би рекла. Пример, учиш да свириш на пијано, меѓутоа никогаш не научат како ти сам да смислиш музика. Најчесто, нели, кога го учиш тоа, уствари пробуваш и грешиш, а многу често грешењето кај нас се казнува, така што мислам дека е многу важно да не ни е страв да сгрешиме. Да се дозволиме да сгрешиме и така само така и се учи. На критика плюс. Тоа да, тоа дефинитивно. Па нели викаат дека во македонската музика, сега јас не сум толку стручна, меѓутоа тие што се постручни често велат дека е многу посебна, многу убава и тоа го врзуваат со фактот што имаме ние неправилен такт, значи некој веројатно сгрешил и тоа на крај да звучи толку убаво колку што звучи, ама да не одиме во други теми, ако сепак се уметност, мене секогаш ме интересирало како учи еден човек да тетовира, затоа што за сите други работи и да сгрешиш не е проблем, а ова останува за секогаш. На што, каде се вежбаше во делот на тетовирањето? Грешиш на себе си и на луѓе од околината што не сакаат да платат за тетоважи на почетокот. Не, реално има опции, има фейк скин, нели, вештачка кожа, има портокали, банани, може да се вежбаш, меѓутоа секогаш на крајот од денот мора да научиш на кожа да тетовираш. Така што ќе сгрешиш некогаш на кожа, дали на себе, дали на некој твој близок. Јас сум ја имала таа среќа и поддршка дури на мајка ми да се вежбам, таа ми даваше на неа да пробам тетоважи. Тоа е поддршка за детето. Да. Добар пример. Меѓутоа мора да пробаш и да сгрешиш и да продолжиш понатака, да не се откажеш. Многу е стресно на почетокот. Многу, мислам, ми се треселе рацете на почетокот. Затоа што знам дека некој за цел живот ќе го носи тоа. Сега не размислувам за тоа, пошто ми е влезено во рутина, ама дефинитивно првите години било многу стресно. Веројатно во сите професии е стресно, ама ова е специфично стресно сепак. Да. Мене ми беше интересно дека ми кажа дека си вежбала да учиш да тетовираш и во Америка додека си била на work and travel. Да, тоа е една од првите приказни кога почнував да тетовирам. Јас, другарка ми Марија и Тамара Котевска, некој ја знаат од Ханиленд. Ако некој не ја знае сега. За незината дипломска, затоа што ова беше веќе не знам која година бевме факултет. Трета, четврта, зависи. Мојот факултет и на Марија беше со 5 години, така што немавме проблем. Неа негде при крај беше. И снимаше документарец за незината дипломска. Темата беше Work and Travel, каде што јас, Марија и Тамара отидовме во Америка и не снимаше сите три како се снаоѓаме во животот таму и имавме 3 различни приказни, спонтано излегоа, затоа што сме отишле со различни цели. Мојата цел беше да најдам некое студио каде што би била, нели, као apprentice и таму да учам.
the laws in the United States for tattooing are so off. Us Americans are very happy to sue people if you did something wrong. We've never had a guest artist in here, like in this particular shop before, because the last town we worked in didn't allow guest tattoo artists. And so the best thing to do is just give a call and just we have a desk person who'll answer the phone, and I can let her know that you're going to be calling her, and then she can actually set up a time with you for you to come on in if she's interested. I can't guarantee she will be, but it's better than nothing. Yeah. All right. At least they'll come together too. Exactly. We will be glad to help you with that. I know, right? All right. Okay. Have a good day, hon. Bye. Okay. It's something. We'll see. Не најдов. Не најде? Затоа Не те што примија никаде? Нигде не ме примија. Имав истетовирано можда неколку татуажи, ама јас сама не би се примила со тие татуажи да си дојдам во мојата студија сега. Ама Добре. секако си најдов јас, си нарачав машинки за тетовирање и тетовирав на себе, мислам има на видеото таму, на филмот како се тетовирам јас, тетовирав другарки, тетовирав различни луѓе други што ги запознавме по патот, така што не е дека не тетовирав, ама не тетовирав во студија. Се учев. Добре, ако дојде Тамара, ќе ја прашаме каде може да се види тој филм, затоа што Work and Travel нема никој што бил на Work and Travel, а не се вратил со некакво скрос откачано искуство. Мислам дека тоа е војска на нашето време. Да. Зависно. Кој јас не сум била, жалам, зашто работев тука тогаш, ама сите што доаѓаа, што се враќа, има некој скрос откачани приказни, така да интересно искуство. Да, дефинитивно имаме многу приказни од тој период. Како одлучуваш да го отвориш своето прво студио? Што се случуваше до отварање на студио? Каде вежбаше, каде веќе ти тргна, како почна да те примаат во нели? Значи студија? прво учев, бев како апрентис во едно друго студио, потоа бев во Америка, во меѓувреме тој период се запознав со Блажа, сега што ми е мачи што го имаме нели заедно Nameless Tattoo студио. Кога го запознав него, он беше на ликовна академија, он не тетовираше. И на почетокот беше многу скептичен во однос на тој занает, да речем, затоа што го доживуваше како пресликување на цртежи. И тоа за него не беше уметност. Да прецртуваш нешто на некоја кожа, повеќе нели го доживува како занает само. Меѓутоа кога проба, уште од првата негова татуажа е на мене. И беше многу добро. И он вежбаше на тебе, значи Да. пола од тетоважите се вежба. Да, на нозете. Овој дел од колена до тука се вика The Graveyard. Добро. За тетовирачите, затоа што секогаш тука се пробуваат да се тетовираат себе си. Супер информација. Да. И он кога ја направи првата тетоважа беше многу добра. И он знаеше да тетовира од првата тетоважа и некако свати дека не е само прецртување, дека пак треба да ја знаеш теоријата на бој, на нанесување на светло и темно и дека не може секој да само да преслика. А самата уметност е во правењето на дизајните. Во секој случај се запознавме со него, он почна да тетовира и многу брзо напредуваше затоа што јас од самиот почеток очекував некој да ми каже како се тетовира, да бидам апрентис и да седам во некоја студија и некој да ми каже нешто. А он не чекаше никој да му каже, он отвори YouTube, мислам. Да. Гледаше различни видеа, следеше сцена, гледаше кои тату артисти него му се свиѓаат и што прават за да ги направат така тетоважите и некако многу брзо напредна со тетовирањето и ми даде мене еден нов аспект како да учам јас да тетовирам и да си го пронајдам својот стил и со него почнавме да одиме, најпрво бевме на Миконос, најдовме таму работа да тетовираме преку лето нели сезонски. И беше супер искуство за тоа што правиш мали татуажи. Колку време бевте таму? Па едно лето. Да. Не знам, сезоната ја фативме, јули, август, не знам, не се сеќам точно, 2-3 месеци. И правиш многу татуажи, мали татуажи брзо и многу брзо го вежбаш твојот креативен мускул, да речем. Мислам, си ја вежбаш раката да тетовираш. И со заработката од првото лето решивме да го отвориме нашето прво студио. Ова е многу интересно дека како да финансираш бизнис
добра идеја, одиш во Миконос да работуваш пари или на Work and Travel или нешто слично. и Мора да се ги снајдеш, враќаш мислам, средствата, ако сакаш почнуваш. бараш начин, ако не кеш бараш причина. Точно, Така тоа што- мајка ми цел живот го Да. вика. Со тоа што секогаш треба да го прифатиш ризикот на отварање на свој бизнис, и јас сум секогаш таа што била поскептична и повеќе било страв за превземање на ризични чекори, а Блаже тој секогаш што прв рипнувал во водата, да речам, и многу ми е мило што го има тој баланс, за тоа што еве он е секогаш човекот позади што ги прави новите чекори за некои големи животни одлуки, да речем. Добар Да. баланс, значи сте некако. Да. Кажи ми каква е динамиката да работиш со партнерот, дали дома си ја носите работата, дали имате некое правило, не знам, тетовираме го оставаме ова тука, дома сме со детето и Да. повеќе се фокусираме на тоа. Било различно низ годините, меѓутоа никогаш дома не сме гледале да работиме. Мислам, секогаш гледаме дома да ги задржиме домашните работни обврски, а на работа другите, и пример ќе се договориме да седнеме негде да решиме некои проблеми или да одлучиме нешто надвор од нашиот дом кога се работи за работа. Така што гледаме дома да бидеме фамилија и да се... Мислам, ние и додека работиме, некогаш работиме различни работни сати, така што и на работа не се гледаме додека тетовираме или не комуницираме, затоа што гледаш и тетоважата, така што дома збориме за се друго. Да, интересно ми беше кога ти пишав да те поканам, доцна ми врати и после тоа си помислив, викам, па цел ден на работа не можеш да седиш со телефонот и да Да. го видиш, а после тоа веројатно со 3-годишно дете исто така не можеш да гледаш во телефон, така што интересно е дека имаш таква специфична работа кај што баш бара целосен фокус. Кажи ми, ги делите некако обврските, типовите на тетоважи што ги правите ти или он, не знам, административни работи, затоа што и тату студио е сепак бизнис. Вие ми кажа дека имате 6 вработени или ангажирани луѓе кај вас. Моментално сме јас, Блаже и уште двајца тату артисти, Добре. Ивана и Матеј. И сите имаме различен стил на тетовирање, така што стиловите од самиот почеток се поделени и мислам дека тоа е многу важно, затоа што треба да го работиш тоа што го сакаш да дадеш нели 100% од себе си, и гледаме секогаш кога некој ќе ни пише на студиото да го насочиме кон тој што најдобро би му ја направил таа тетоважа и највеќе би уживал. Исто така ако не се совпаѓа со ниеден од нашите 4 стилови, подобро да му кажеме дека не би ја правеле ние таа тетоважа, отколку да се нафатиме и да биде направена површно, така што Одбивате, значи така некогаш? Да, дефинитивно, да. И мислам дека веќе луѓето не знаат сите кој каков стил работи и веќе ни пишуваат според тоа што они го сакаат. Тоа е во однос на стиловите. Во однос на другите работни обврски, јас и Блаже нормално дека ги делиме, само што ни требало многу долго време да сватиме како да функционираме, нели, ќе пробаш, ќе сватиш дека не функционира така, па ќе пробаш друг начин. Кој да пушти плата, кој да... Да, и моментално... Дури кај креативците, овие процеси се исти секаде. Да, и многу е полесно, еве, да работам во друго студио, немаш ни размислувам за ова, ќе отидав, ќе сработав тетоваже, ќе отидав дома, ќе си направив дизајн за следниот ден и немаше да мислам за ништо друго. Ама, да, дефинитивно јас моментално работам, враќам на пораки, зборувам со клиенти, тој дел е, јас го правам, пуштам плати. Добре. Да, Блажа е човекот кој би рекла го прави брендингот на студиото и маркетингот и се визуелно поврзано со студиото. Почесто доаѓаат луѓе да ти бараат конкретна тетоважа, значи од интернет симната ова го сакам, или често знаат да ти побараат и нешто твое, како ми се допаѓа твојот стил, сакам да кажеме да нацртам некаков цвет или нешто, не знам, животинче. Многу ми е мило што веќе луѓето знаат дека јас ги правам дизајните и ми доаѓаат со одреден мотив. Го сакам пример тоа и тоа на тоа место, ама сакам нешто во твој стил. И јас ќе им нацртам нешто, така што да не е копија некоја од интернет. И мислам дека тоа е тој
креативниот дел што ме прави тату артист, а не тату мајстор. Тоа сакав да те Да. прашам. Често е прашањето дали е уметност или не, ти ми подобјасни малку дека има две различни насоки. Да, би рекла дека може да бидеш тату мајстор и да бидеш одличен за нечија, да правиш многу добри татуажи, ама секогаш да го црташ тоа луѓето што ќе ти го донесат, нели? Да. Може да бидеш одличен гитарист и да свириш многу добро песни од Beatles, ама никогаш нема твоја песна да отсвириш. Точно. А некогаш е многу потешко сам да нацрташ и да го погодиш тоа што клиентот го сака, меѓутоа тој подолг процес го носи уметничкиот дел, каде што може да представиш твое дело на нечија кожа и мислам дека многу по rewarding, да речам, затоа што знаеш дека на некој друг му се свигало нешто ти што си го смислил, што дошло од тебе. Да, и многу беше интересно, јас баш ти го отворив профилот, гледам дека главно она што го сликаш се тетоважи во твој стил. Јас не се тетовирам, меѓутоа знам да препознам, нели, како и сите ние. Тоа е како кога гледаш еден бренд или не знам, еве кога го гледаш подкастов, ќе видиш позадината едно друго, знаеш дека тоа е тоа си ти. Бираш да ги ставаш само тие тетоважи да ги објавиш или пак се помалку има од оние другите? Да. Што се copy-paste. И двете, се помалку има од тие другите, мислам тоа било долг процес, еве јас тетовирам од 18 години, значи многу долго време, 12 години тетовирам веќе. Ама било долг процес за да прво јас да го пронајдам стилот, а после и клиентите да го пронајдат мојот стил и Да им се допаѓа. да се научиме едни со други. Ама да, дефинитивно морам и својот лик кој го представувам пред моите клиенти да го третирам како бренд и да си го представам она што е мое за да добијам повеќе фидбек за тоа што би сакала да го правам. Така што одбирам што би споделила секогаш и гледам само моите дизајни да ги споделам, затоа што тоа е тоа што најмногу сакам да го правам. Кога доаѓаше наваму, ми кажа дека тука во близина на студиово има твој дизајн мурал, нацртан на ѕид. Практично ти веќе не црташ само на кожа или веќе, можеби цело време не црташ само на кожа, туку тие дизајни, тој препознатлив стил веќе може да се најде и на згради, ѕидови, каде да. се може да не нешто. Да, тука од Карши цртавме јас, Драши, Мачка, цел скалишен простор од 5 спрата минатото лето. Ама гледам секогаш да работам во различни медиуми, да не затупам само во еден и да ми влезе некоја во комфорт зона и некоја Досада. Да, досада. Туку секогаш кога ќе ми досади едно нешто, би сакала да пробам нешто друго и мислам од секогаш цртам, така што гледам и да сликам и цртам сликовници, имам неколку издадено со илустрации за деца, цртам на ѕидови, да, мурали. Од сепо нешто, што ти е да. омилено? Да. И сакам и да пробувам и нови некои техники. Вчера, не знам, бевме на некој ивент кај што правев колаж. Да, супер само интересно. чисто да пробам, да. Ама Што ти е најомилено како место на изразување или нема такво нешто, секаде ти е различен процес? Немам некоја омилена. Тетовирањето си го сваќам моментално како работа. Си имам работно време, одам таму, обожавам да го правам тоа, ама пак за одмор кога ќе се вратам дома седнувам да цртам нешто друго. Така што многу е тенка линијата. Не знам, имаше некаде прочитав дека е многу убаво своето хоби да го направиш работа, после што ќе биде твоето хоби, не знам. Да, вака си имаш и работа и хоби, што двете се на некој начин цртање. Сега, кај нас, се помалку, мора да признаеме, меѓутоа постојат стереотипи во однос на тетоважи, особено тетоважи на девојки, така натаму си се соочила некогаш со таков коментар или не знам, гледање попреку. Дефинитивно сум се соочила со таков коментар, меѓутоа многу е важно да го разбереме коренот на тие коментари. Многу е полесно да
одучиме нешто што ни е останато од порано, него да научиме нешто ново. Така што обично постарите живееле во многу поспоро време, каде што овие нови работи не им биле толку прифатени и во нивно време биле истетовирани нели некој од мафија, некој од затвор или некој И тоа се лошите, тоа важи. Да, некои кои отстапувале од правилата на конвенционалното живење, за разлика од сега каде што тетовирањето е еден вид на мода. Едноставно се изразуваш себе си преку својата кожа. Може еден ден нема да биде тоа во мода. Јас сум сосем окей со тоа. За 20 години јас кога ќе остарам да не биде тоа во мода. Меѓутоа јас сум го одбрала овој мој изглед и сега сум доволно, би рекла, одговорна да се соочам и со судењето од другите луѓе, и сум сосем окей, судете ме за тоа што јас сум тоа и го одбрав да изгледам така што не се лутам. Супер изгледаш и мислам дека најголем дел од луѓето нели би се сложиле со мене во тој дел. Нормално никој не му се допаѓа на секого, голема работа. Да. Ама генерално ми е интересно дека се повеќе е прифатено, се повеќе, не знам, сите имаме некоја идеја што би сакале да се истетовираме повеќето. Да. Оној кој што не сака ништо страшно да е здрав и жив, меѓутоа интересно е дека има прифаќање. Сите луѓе имаат некоја желба и слично и тоа не се коси со тоа што си ти, значи може да биде некој. Да, јас многу сакам да споделувам еве на социјални медиуми, тоа ми е мојата алатка да се поврзам со клиентите, меѓутоа исто така сум во ред да го споделам и мојот приватен живот, затоа што јас сум и мајка и живеам еден сосем смирен и не кој знае каков бурен живот, а сум истетовирана и луѓето кои го гледаат тоа сваќаат дека во ред не мислам дека можеше да се сруши тој стереотип дека само не знам. Да до одредена категорија на граѓани се тетовираат. Да. Јас... И окей е да видат да си мајка категорија. И да си стетовирана и да бидеш добра мајка, што и да значи тоа. Да, добра мајка и мене ми е интересен термин, не го разбирам исто така, мислам дека добри родители се тие што даваат љубов на тој начин што најдобро знаат. Сакам да те прашам и во делот на развој на бизнис. И ти и сопругот го развивате бизнисот, како наоѓаш време, колку имате двајцата време за да си посветите меѓу себе, кажа дека различни смени се работат и така натаму. Дали е подобро или полошо да градиш семејство и да имаш собствен бизнис или собствено студио, или пак мислиш дека би било полесно ако само некаде работиш? Па, мислам дека зависи од тоа каков човек си, затоа што кога имаш собствен бизнис и сам си ги организираш и термините и се, многу е важно да имаш граница колку го правиш тоа, затоа што може да се изгубиш и да се преработиш многу лесно. Дефинитивно јас многу го ценам моментално, еве како мајка на тодлер, на мало дете, фактот дека и јас и Блаже сме во истата струка и може да си ги организираме сами термините и по договор да посветуваме повеќе време со детето и ние тројца заедно. Дали ве мотивира? Мене многу ме мотивираше за многу работи што сум се плашала да ги направам претходно, да ги направам сега. Те мотивира тоа што имаш дете да направиш повеќе, да му докажеш дека можеш да бидеш повеќе? Да, секогаш мислам тоа размислував пред да дојдам дека е многу важно како го инвестираш твоето време и дека можам за детево да работам и да соберам пари и да ги оставам за него, нели да ме мотивира да направам пари, за он да има подобра иднија, или можам тие пари никогаш да не ги соберам во еден куфер, туку да ги инвестирам, за да не бидат потрошни, туку да создадам некој бизнис што ќе трае, каде што он ќе има некоја основа да одбере што сака да биде наместо да работи за да преживее.
Да, подолгорочен некој план можеби за да. за И развој. дефинитивно сакам да кажам, ми прави мотивација да размислувам покреативно што како да го посветам работното време. Да, тоа и слични поенти доаѓаат од луѓе од најразлични индустрии и практично има некоја НЗС, без разлика дали биле татковци, мајки, често знаат да кажат дека им се дава таа слобода кога развиваат бизнис да можат да се организираат, затоа што нели небото е граница и во бизнисот, меѓутоа нели можеш да се организираш, нема ова да го постигнам сега, ќе се посветам тука, па понатака ќе видам што и како ќе правам. Да, Така што е интересно дека имате можноста тоа да го правите. Мислам дека кога имаш собствен бизнис, многу повеќе го чувствуваш времето како ресурс и многу гледаш да го потрошиш најпродуктивно што можеш. Мислам, продуктивно е и времето за одмор, ама сакам да кажам дека не го гледаш само како време што ќе го поминеш на работа и дома, туку го цениш колку можеш повеќе да направиш за тоа време. Да. Сакам да прашам сега едно практично прашање. И финансиско, затоа што тука се трудиме и финансиска едукација малку да дадеме. Многу луѓе мислат дека е само мотивацијата да се почне бизнис, но често и бројки се во прашање. Што се влегува во цената на една тетоважа? Често луѓе знаат да кажат скапо ми е или скапо е да се тетовираш, тоа е сепак нешто што го носиш цел живот на себе, веројатно треба и да одбереш каде ќе го направиш тоа. Меѓутоа, и што се влегува во цената, бидејќи веројатно потребно е многу бои, не знам, опрема, ти ќе ми кажеш подобро. Од потрошниот материјал, потребни се простор за тетовирање кој го плаќаш, игли, бои, се одново се користи. Значи, се витка во фолии, се фрла, се е за една употреба, принтер, лаптоп, таблет, фотоапарат за да ги сликаш тетоважите, листови за стенсил за да се преслика тетоважата. Така што тие се некои машинките, некои алатки, потрошни и непотрошни, кои што чинат доста пари. Исто така е многу важно и самото време кое артистот го потрошил и за да го направи дизајнот, и за да се усоврши, за да ти ја направи таа тетоважа за одредено време. Јас па би сакала, например, да платам за некој што побрзо да ми ја направи тетоважата. Или да бидам сигурна дека тоа е добро и затоа веројатно има разлика во цената кога ти ја прави некој искусен, добар артист или тату артист, па или тату мајстор, кој што посветил многу време додека да дојде до тоа ниво и сигурно е различно кога одиш кај некој како што кажа. Дури не само во уметност, нели докторите се школуваат 20 колку години се школуваат за да ти даде диагноза од 2 минути. Да те види да знаеш што ти е. Да. Веќе вештачката интелигенција навлегува во сите уметности. Доста силно навлегува во сите уметности, па веројатно и вие нема да останете имуни на тоа. Дали ви се случило некогаш да влечете инспирација од цртеж кој што е генериран од вештачка интелигенција, да направите дизајн користејќи AI алатки, или некој да дојде да си бара нешто што го генерирал робот? Види, самата вештачка интелигенција не создава нешто ново. Таа учи од веќе постоечки дела, ние во училиште, во средноуметничко, учиме од сликарите кои што направиле одлични дела во минатото. Така што учењето е тоа. Учиш од други луѓе, гледаш што е добро и го прифаќаш тоа, мислам, гледаш тебе што ти е јако и го применуваш тоа во твоите дизајни. Вештачката интелигенција тука во создавањето на тату дизајни би рекла дека е само еден шорткат, за може да си напишеш што е твојата идеја и после да си ја представиш преку нели некој вештачки создавач на слики кој е позајмен од другите артисти што создале нешто, ама не секогаш може да се искористи конкретно така. Пример, сум имала пример да ми дојде клиент со не знаел како да ми ја представи неговата идеја визуелно, затоа што не се сите луѓе нели не размислуваат визуелно.
и не знаеше како да ми ја прифати, да ми ја прикажа. Си ги напишал своите зборови во AI, одбрал еден дизајн кој највеќе што ми се допаѓал и ми рече, еве ова мислам дека сакам да го истетовирам, ама ти смени го пак нешто. Така што и јас после земав од тие дизајни една палета на дизајни и направив свој дизајн. Така што не би можело скроз да го замени тој процес. Интересно ми е како он си го искористил практично клиентот си го искористил моментот на вештачка интелигенција за да си го преведе тоа што сака да го каже. Како алатка за комуникација. Да, како баш алатка за комуникација. Да. Не знам јас да го кажам ова на уметнички јазик, ама ево ова алатка ми помогна и нешто вака сакам. Сваќам дека многу уметници се лутат затоа што вештачката интелигенција е представена како еден начин на лопов. Да. Затоа што се чувствуваат како нивните дела да се украдени и реупотребени. Меѓутоа, од друга страна, и ние тоа го правиме. Мислам дека ние учиме од сите други дела и само создаваме нови, дека само несвесно можеби тоа го прават, меѓутоа не можеш од никаде да почнеш. Да. Не би рекла дека е скроз во ред да не добиеш никаков кредибилитет за нешто ново што се создало, меѓутоа тоа е сосем човечки. Би било интересно како за уметниците што се кажува, не знам, следбеник на XY предходен уметник, така да биде и за вештачка интелигенција. Ова дело е генерирано благодарение на сите овие 1000 уметници кои што нешто направиле пред тоа. Ама можеби ќе дојдеме до тоа ниво, не знаеме, релативно е ново, не е многу ново, ама е релативно нова технологија, така што не знаеме како ќе се легализира тој дел. Секако ова е само еден напреден вид на вештачка интелигенција. Ние многу отпорано ги користиме некои алатки без да знаеме. Мислам, јас кога цртам на таблет, користам четки кои што не се вистински четки, меѓутоа имитираат различни четки кои што ги извеле некои други артисти. Сега ова е само, мислам, само е понапредно. Ние несвесно уште од многу порано користиме, мислам, електронската музика исто така се создава според снимени инструменти од некој друг човек што потоа се, мислам, и аутотюне се. Ако земеме така да размислуваме од... Па да, ама нели и кога на почетокот кога за прв пат се појавила електронската музика, имало слични ставови, дека е украдена, дека не е музика и така натаму. И нели со тек на време кога се гледа колку време тој артист посветува да го создаде тоа дело кое и да е, се прифаќа од сите дека сепак станува збор за нов канал, нов медиум, можеби или нешто слично. Да, мислам дека човечки е да се плашиме од нови работи. Да. И дека треба да одбереме да ја користиме технологијата за добро, мислам. Да. Како и се. Да. Супер, ние имаме интересна поента секогаш дека технологијата е средство, исто како парите, исто како многу други работи, можеш да ги користиш за добро или за лошо, така што изборот е на крајот останува на нас. Кој може да отвори сопствено тату студио? Дали мора да бидам тату артист за да отворам тату студио? Финтата е што не мора. Тату студио е еден вид на бизнес. Така што ти кога отвараш студио си бизнисмен од еден аспект и сега може да си тату артист, меѓутоа не мора, може да решиш дека ќе отвориш тату студио и да си вработиш своји тату артисти и да си го третираш тоа како бизнес. Сега многу е важно, најважно во едно тату студио е односот со клиентите. И мислам дека доколку студиото е предводено од тату артист, многу повеќе би имал чувство како да се однесува со клиентите, како да се комуницира со нив и еве дури како да се наплати нели една тетоважа. Како се наплаќа најчесто тетоважа? Па може да се наплати според саат и најчесто кога ни доаѓаат клиенти од странство, не прашуваат која ви е саатницата. Меѓутоа ние не наплаќаме по саат, туку наплаќаме според комплексноста на дизајнот.
И сега твојот бизнес оунер, твојот бос не би знаел како тоа да го вредни. Тоа мора сам да знаеш да го вредниш и мора да си прошол низ тоа за да го знаеш. Или ако си тату артист, веројатно и си собственик на студио како во вашиот случај, веројатно кога ќе ја видиш татуажата, знаеш отприлика колку ќе биде комплексно за еден артист да ја изведе, предпоставувам. Да. Ние имавме еден проблем пред короната. Не е проблем, меѓутоа Предизвик. Предизвик би рекла, да, каде што многу ни беше страв нашето тату студио да не стане само бизнес. Многу ни беше важно да го задржиме моментот на комуникација на артист со клиент и тоа да биде тоа, да остане едно мало тату студио, да не се изгубиме, да се чувствуваш некако corporate, каде што зборуваш со менаџерот, па он ти закажува тетоважа, па доаѓаш и не знам, некако сакавме да ја задржиме таа комуникација на артист со клиент и негде во короната се повлековме од поголемо тату студио, почнавме само јас и Блажа да работиме во приватно тату студио. Преку рестрикциите во короната свативме дека може сами преку интернет повеќе да комуницираме со клиентите и потоа да работиме само со закажано, каде што имаш само еден клиент во едно време и се посветуваш целосно на нив, не правиш паузи, да ти дојдат во шопот други клиенти, други поминувачи, ја само да прашам, туку имаш закажано термин за консултација, термин за тетовирање и свативме дека е многу важно да останеме На тој артисти, не Да. само не само собственици на бизнес. Да, тоа е интересно, особено кога си во таква индустрија каде што можеш да се грижиш и за бизнис аспектот, колку нешто ќе чини и така натаму, меѓутоа и за тоа каков ќе биде односот со клиентот и дали ќе си го задржиш тоа што си. Кажи ми за крај, дали би им препорачала на оние кои што се занимаваат со некаква уметност да влезат во ваков концепт, нека не е само тетовирање, нека е графички дизајн или било што, да си отворат своја дизајн студио, тату студио или која е насоката за некој кој што го интересира уметност да развие некаков занает и бизнис кој што понатаму ќе му носи Да. пари. Зависи која му е целта во животот. Дали ти е целта во животот да создадеш нешто свое и да се соочиш со многу повеќе предизвици, да си можеби да си имаш малце покомплициран живот. Или да одлучиш дека сакаш да имаш еден мирен живот каде што имаш таскови и ги завршуваш и потоа може да се посветиш на себе си и на својата благосостојба. Мислам, зависи што те прави среќен. Мене лично многу ме прави среќна да создадам нешто свое, меѓутоа не секогаш на некој тоа му е целта во животот и тоа е сосем во ред. Така што најважно би рекла е да бидеш искрен према себе си за тоа што сакаш. И во таа насока, кога според тебе е добро време некој да ја стави првата тетоважа, ако размислува за тоа? Има една рестрикција кај нас, не тетовираме луѓе под 18 години, од 16 до 18 со дозвола од родител, меѓутоа порано не затоа што се уште расте телото. И може да се растегне тетоважата. А и секако, мислам дека идеите што сме ги имале пред 16 години не ни се толку... Да. Се менуваат. Се менуваат, дефинитивно. Ама понатака, кога се чувствува спремен. Некои луѓе не се чувствуваат спремни, тоа е сосема во ред. Не мора да имаш тетоважа, иако тоа моментално е во мода и го гледаш и следиш тату студија на Инстаграм. Мислам, сосема окей да немаш. Како мене. Јас многу следам и многу и ми се допаѓа естетиката и ми се допаѓаат тетоважите, но не сум се довела во таков момент. Дали препорачувате, дали ви се случило некогаш да одбиете тезга работа или не знам, да одбиете тетовирање во ситуации кога гледате дека клиентот доаѓа во чудно емотивна состојба каде што можеби потоа да му е криво за тетоважата што. Да, дефинитивно и мислам дека многу е важно фактот што не им закажуваме одма, не работиме премногу со
walk-in се вика, каде што може некој да дојде и веднаш да се истетовира, не сме со работно време, па кој сака да дојде да се тетовира, туку што, пример, ќе му закажем на некој тетоважа за 3 недели од сега. И тој има 3 недели, се уште да размисли дали ја сака таа тетоважа или не, така што мислам дека опцијата да Во моментот така да се чувствува. Да, самото тоа што ја нема таа опција, мислам дека нема толку спонтани идеи што се во афект направени. Добро. Некогаш и тие се добри, ама сепак е овој посигурен пристап и мене многу ми се допаѓа. Ти благодарам што беше денеска моја соговорничка, се надевам дека повторно ќе разговараме. И интересно е да се гледаат сите ваши дизајни на кожа и некаде на друго место. Thanks.